нов бран вработувања во администрацијата. Секретаријатот за европски прашања заплатио 20 до 31.000 денари, барат четворица службеници и 9 раководители. Иако сегашната власт во своите опозициски денови велеше дека државната администрација е партиски преполнета и дека треба незино кратење, во последните година дена како сосема да го смени својот став. Ако има институција која што треба да се спреми кадровски, тоа е секретаријатот за европски прашања. Администрацијата веќе не е преполна, ниту за министерот за транспорт и врски. За него сега потребни се нови вработувања во неговото министерство. Тој напомена дека покрај новите вработувања, таму ќе има и 10 напредувања на досега вработени. Има нови, во тие предвидено, затоа што во изминатиот период од година, година и пол, тие места се упразнети по пат на пензионирање и нормално потребата која што ја има Министерството за транспорт и врски. Бранот новогодишни вработувања во администрацијата опфаќа повеќе институции и јавни предпријатија. Во деновите по нова година објавени согласи за повеќе од 130 нови работни позиции. Само јавното предпријатие за државни патишта и покрај најавата за воведување електронски систем на патарините, таму бара нови 84 работници, како и 16 советници. Нови референти, советници, инспектори се бараат и во УХМР, Платежната агенција, Дирекцијата за безбедност и класификација на информации, Агенцијата за лекови, Агенцијата за вработување, а оглас за 8 нови работни места има и во Казнено-поправниот дом и Дризово, како и Царинската управа, каде се бара советник на директорот за платот примамливи 46.000 денари. Во Царина, огласи за 58 нови вработени за плата од 23 до 34.000 денари, беа распишани и во октомври 2018 година. Огласи распишаа и Дирекцијата за заштита и спасување, ревизорското тело за ревизија на предпристапна помош ќе пополни 3 работни позиции, а 4 советници и 1 виш соработник ќе вработи Дирекцијата за технолошко-индустријски зони. Овие вработувања од ЗАЕФ беа најавени уште во 2010 година, кога покрај партиското згрижување за активисти на СДСМ најави бркање на оние од ВМРО-ДПМНЕ. Ако почитувани социјалдемократи предце ве прашат што со пренатрупаната државна администрација од страна на ВМРО-ДПМНЕ, да им кажете дека ЗАЕФ беше во Валандово и рече дека ќе ги бркаме. Ќе ги избркаме од работа и тоа не го знаме. Свести сте дека ако сакаме да бидеме власт, ќе влеземе тимски од хигиеничар до министра во секој ресор во државата и така имаме намера да ја водиме Република Македонија. Додека во администрацијата секојдневно се објавуваат огласи за нови вработувања, оние кои се веќе таму се жалат на силни притисоци и казни од своите надредени, а посебен проблем за нив во моментов е што не работи второстепената комисија за поплаки и жалби.